Собраницкиот спикер Џафери го врати на доработка предлогот за анкетната комисија за СЈО кој пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ го достави до него и им даде рок од 15 дена да ги направат потребните корекции. Во објаснувањето од кабинетот на претседателот на Собранието меѓу забелешките поради кои е вратен на доработка предлогот е и тоа што во него не е содржано новото име на државата, иако и во последниот пасус од писмото и образложението на Џафери на едно место е пропуштено да се додаде новото име на државата. Со дописот во кој се содржани техничките забелешки и за неколку други членови и кои до јавноста го испратија во оригиналната верзија, практично ги отфрли и обвинувањата на пратеникот Антонио Милошовски, кој пак денеска на пресконференција обвини дека позади потписот на Џафери се крие одлука на некој близок советник од редовите на СДСМ во законодавниот дом. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ пак веќе го достави и јавно нивниот предлог кој бил испратен до Џафери и за кој тврдат дека нема никакви деловнички пропусти за да биде вратен. Ова не е ракописот на Талат Џафери. Ова е ракописот на Цветанка Иванова, генерален секретар на Собранието, или на некој близок, висок советник од страна на СДСМ, кој што Талат Џафери морал да го послуша и да го подпише. Со реакција се јави генералниот секретар во законодавниот дом Цветанка Иванова, која ги отфрли како неточни овие обвинувања. Од Бихачка пак денеска на адреса на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ само кратко вратија дека и досега на секој 6 месеци имале можност да ја отворат оваа тема за анкетна комисија на СЈО во Собранието, но не го направиле тоа. Имаа можност пратениците од ВМРО-ДПМНЕ на секој 6 месеци специјалното јавно обвинителство доставуваше извештај до Собранието. Тогаш пратениците од ВМРО-ДПМНЕ со ништо. Значи, буквално не се уклучија во дискусија по однос на извештаите на специјалното јавно обвинителство. Пратениците Илија Димовски и Мухамед Захири, пак во синокешната анализа и жестока расправа на ТВ24, се согласија дека преку собраниска процедура треба да се острани сомнежот за евентуална инволвираност во рекет на други обвинители од СЈО, а потоа да се најде и за нив соодветно решение. Откако ова е нов момент што произлезе, ја мислам, мој личен став се ја кажувам дека треба да се заврши први оваа истрага, па да се види за колку вработени станува збор, за кој што треба да видиме да бидат згрижени луѓето. Тука би се согласил дека треба, искрено мислам, може би не во целост со Закири, мислам дека треба една постапка во собрание со ограничен рок да се проверат овие сомнежи и дополнителни некои кои што веројатно ќе стигнат во следниот период од нашата пратеничка група или од нашата партија, да се провери, да се отстрани сомнеж за делот вработените таму дека учествувале во некој од предметите за кои што има сомнеж дека се злоупотребувани. Во предлогот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ за анкетната комисија за СЈО, меѓу другото се бара да се испита како се потрошени 15 милиони евра буџетски средства за ово обвинителство и се предлага анкетна комисија која би бројала 10 членови плюс претседател кој би бил од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Ваквиот предлог за владеачката СДСМ и натаму е неприфатлив.